1 мај годинава ќе ги запали скарите во регионот. Наместо мрвки ќе се печат колбаси, барем ако се суди по она што во месарниците најмногу се продава пред празникот. Па гледај, послабо е побарувачката по месо, пошто народот нема пари. Па најчесто се троши кебапи, кубаски, нешто свинското излева добро. Како и да е, побогато или поскромно, традицијата на првомајски излет во општините од истокот нема да изостане и оваа година. Па, првомајските празници ги прославяме во локалитетот Баргала. Таму ќе бидеме два дена, како да се вратиме на старото време кога бевме деца, нели, со камп приклука, со тие додатоци, да осетиме стварно, нели. Да, да, скара правиме деноноќно. Со мали паузи. Скари ќе има, а со нив и опасност од пожари. Апел од територијалната противпожарна единица е да внимават при палењето на скарите, односно на отворени огњини, бидејќи може да дојде до опожарување на поголеми отворени простори, пред се во борова шума и други зимзелени шуми. А за мирен и спокоен празничен ден, свои препораки има и полицијата. Но да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, да ги затворат сите прозорци и сите вредни предмети да ги внесат и заклучат во соодветна просторија. Како учесници во патниот сообраќај, укажуваме на крајно внимателно однесување, при што апелираме до сите возачи да се воздржат од конзумирање на алкохол кога управуваат со моторни возила, да не вршат неправилно и непрописно престигнување, особено на колона возила и на непрегледни места. И оваа година во ниту една општина во регионот ќе нема работнички протести. Значи ли тоа дека овде не се кршат работничките права или пак работниците толку се навикнаа на неправди што веќе не се ни бунат?